ВМРО-ДПМНЕ денес преку соопштение изнесоа дека Филипче и СДС се уплашени од стратешкиот договор на владата со Обединетото кралство. СДСМ од друга страна ги прашува ВМРО зошто молчат за дивоградбите на Меджити и Ганију. Само Венко Филипче и Социјалдемократскиот сојуз ја напаѓаат Велика Британија и им смета договорот за стратешко партнерство кој ќе донесе стабилност, безбедност и развој на државата. Филипче и Социјалдемократскиот сојуз се уплашени од успехот на владата за стратешкиот договор меѓу Македонија и Велика Британија и затоа манипулираат, ја дезинформираат јавноста и шират лажни вести. Политички очаен потек е Филипче да ја напаѓа Велика Британија и шири инсинуации во врска со договорот. Соопштија од ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ со денови молчи за скандалите кои се објавуваат за нивните коалициски партнери Ганију и Меджити. Зошто владата досега не го ангажирала државниот градежен инспекторат да интервенира и да санкционира, ако е вистина дека има преку 150 дивоградби во општина Чаир? Дали владата предводена од ДПМНЕ сака повторно да се случи некоја трагедија во нелегализирани и опасни објекти, за да реагира, или по секоја цена ќе го штити коалицискиот партнер? Стои во соопштението на СДСМ.